Вистина е дека во текот на 2019 година јавното комунално предпријатие Водовод и канализација Плеп има склучено договор за одржување на трите градски фонтани на износ од околу 800.000 денари. Меѓутоа јавноста треба да знае дека и во минатиот период, во време на владење на господинот Ристевски, континуирано градските фонтани ги одржуваше фирма избрана на тендер. Од причина што јавното комунално предпријатие нема доволно капацитет и ресурси само да ги одржува градските фонтани. Тоа е конструирано за основната негова дејност, тоа е водоснабдување, собирање, одведување и пречистување на урбани отпадни води. Па ако ги погледнете вака договорите, во очи веднаш може да ви падне еден договор од 2014 година на износ од 5 милиони денари за одржување само на оваа фонтана пред која денес стоиме. Не треба да се биде ниту посебно паметен, ниту стручен, за да се воочи разликата помеѓу договорот кој што го имам направено јас на износ од 800.000 денари за одржување на трите градски фонтани, оваа пред која стоиме денес, фонтаната пред Домот на културата и фонтаната кај споменикот Карпалак, и договорот во 2014 година во време на владење на ВМРО ДПМН за слични или исти активности поврзани со оваа фонтана пред која стоиме денес. Јавното комунално предпријатие Водовод и канализација Плеп во последните неколку години навистина е едно од најуспешните предпријатија во нашата држава и на Балканот, било да станува збор за техничкиот напредок на предпријатието или за неговата финансиска кондиција. Граѓаните се сведоци дека еве токму во овие моменти јавното комунално предпријатие Водовод и канализација Плеп изведува градежни активности на повеќе од 10 локации во градот, изведува канализациони и водоводни линии што представуваат често согласите капитални инвестиции. Во минатиот период на неколку пати во интерес на вистината повикував на коректно соочување со било кој представник од ВМРО ДПМН и една коректна дебата поврзана со работењето на јавното комунално предпријатие во време на владење на ВМРО ДПМН од 12 години и сега. И досега ниту еден представник од ВМРО ДПМН не смогна сили да се соочиме, иако 12 години континуирано беа на власт, па имаат лепеза на кадри кои што учествувале во раководењето на предпријатието без оглед дали биле во дирекцијата на предпријатието, управниот или надзорниот одбор. Јас повторно ја користам оваа прилика сега да упатам апел и покана. Да речеме на председателот на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМН, господинот Петар Ристевски, или можеби на поранешниот градоначалник на општина Плеп, господинот Маријан Ристевски, да ги соочиме коректно аргументите, например на телевизија Алфа, каде што тој би се чувствувал најкомотно. Оставам тој да ги одбере прашањата, можат да бидат поврзани со работењето на јавното комунално предпријатие, со пречистителната станица за која што милуваат да зборуваат, или можеби со ревизискиот извештај од Државната ревизорска комисија за неговото владење, за се што тој има направено во 12 години и колку има направено, и да споредиме колку има направено оваа локална власт откако Илија Јовановски е градоначалник за 2,5 години.